Штип инвестира над 1 милион евра во детските градинки. Дел од овие пари се наменети за изградба на новата градинка во населбата Сењак, а дел се инвестирани за реконструкција на постојните клонови. Во оваа детска градинка се вложуваат 55.000 евра, се вложуваат и во другата детска градинка Вера Циревири околу 40.000 евра. Но добивме и грант од јапонската држава од 55.000 евра за замена на прозорците на клонот во населбата 8 Ноември и паралелно со тоа градиме нова детска градинка од 930.000 евра. Ова значи дека целата инвестиција која што ја имаме е преку 1,1 милиони евра во подобрување на условите за најмалите, за дечињата од општина Штип. На што градинките ги потрошија парите? Освен што направивме реконструкција на куината, значи ги заменивме плочките, направивме, поставивме сосема нова електрична инсталација, купивме конвектоматска печка во која што во исто време се подготвуваат оброци во 10 тави, купивме голем двокрилен фриждер, а исто така купивме и апарати за пералната, која што е исто така централна перална, купивме професионална перална и сушара. Исто така направена е замена на вратите во сите занимални во објектот Астибо, а е реконструирана и рампата, односно приодот до нашиот објект. Во Вера Циревири Трена се реконструираа санитарните јазли, инсталацијата и се поставија ПВЦ врати во градинката во Автокоманда. Проектот за реконструкција на градинката Развигорче нема да не застанува овде, како што кажа и градоначалникот, продолжуваме понатаму со проблемите на оваа градинка, односно со реконструкција, барање за реконструкција на кровната површина и другите тековни потреби што ги покажува самиот објект.